Тоа значи дека граѓаните на Гостивар се капеле со бактерија која претставува ризик по здравјето. Кожни инфекции и бројни други сериозни заболувања предизвикува оваа бактерија. Ова е врв на институционалниот колапс и уште еден здравствен скандал. Системот на Мицковски и Клековски целосно потфрли во својата основна задача. Наместо да го заштити здравјето на граѓаните, го загрози. Затоа Мицковски и Клековски се кријат зад Тошковски и Ангелов, луѓе кои не се стручни за ова и само создаваат забуна и грижа кај граѓаните. Обвинителството мора веднаш да отвори истрага. Мора да има кривична одговорност за Христијан Мицковски, Сашо Клековски и сите одговорни лица во институциите кои молчеа и не презедоа мерки додека беше загрозено здравјето на илјадници граѓани.